Централни вести на Канал 5 ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите од денеска. Вредно е да се договориме за референдумот. Премиерот ги повика ВМРО ДПМН што побрзо да се договорат за референдумот. Попладне во седница во собранието за ДИК и за законите договорени на последната лидерска средба. Против Милошовски и против тој што ги доставил документите, ќе поднесеме кривична пријава за оддавање државна тајна. Класифицирани документи од средби на државниот врв на незаконски начин на седница на Комисијата за надворешни работи. Македонија ги почна преговорите со НАТО. Полноправно членство за приближно 18 месеци. Заврши состанокот на ЦЕФТА во Белград. Приштина етапно ќе асимнува царината за овошјето и зеленчукот. Грција ги број жртвите од катастрофалниот пожар во Атика. Туристи снимале можен подпалувач на пожарот. Гинеколошката клиника Мајка Тереза во Чаир извести дека предпладнево им починала родилка како резултат на комплицирана бременост. Родилката била примена вчера и заведена со високоризична бременост. Таа била породена со царски рез и е донесено на свет живо новороденче. Ова и било трет царски рез на родилката, соопштуваат од болницата во Чаир. По операцијата брзо се влошила состојбата на родилката, пошто била транспортирана на Универзитетската клиника за хирурски болести Свети Наум Охридски. Каде и по преземените чекори, согласно протоколите за ваква состојба, родилката починала, соопштуваат од гинеколошката болница Мајка Тереза во Чаир. СДСМ најави дека ќе поднесе кривични пријави за председателот на Собраниската комисија за надворешни работи, пратеникот Антонио Милошовски, и против кабинетот на председателот Иванов за издавање државна тајна со тоа што на седницата на ова собраниско тело бил поделен класифициран материјал од средби на државниот врв со кој представниците од власта брифирале за текот на преговорите со Грција. Милошовски од 2015-та не поседувал безбедносен сертификат. Ова е велат од СДСМ прв ваков случај од осамостојувањето на Македонија. Кривични пријави за оддавање на државна тајна против председателот на Комисијата за надворешни работи Антонио Милошовски и кабинетот на председателот Ѓорѓе Иванов најавија од СДСМ. Собарањето на шефот на Комисијата, на народните избраници кои имаат безбедносен сертификат да им се подели класифициран материјал од лидерските средби, според власта е прекршен кривичниот закон кој предвидува затворска казна од 1 до 10 години. Скандалозниот настап и на председателот на Комисијата и на председателот на државата е директно на штета на државните интереси, рече Затири. Милошовски, со тоа што изнесе детали од извештај од лидерска средба, кој го добил од кабинетот на председателот, а кој е класифициран како државна тајна, директно го прекрши членот 317 од кривичниот законник. Јавноста треба да знае дека Милошовски од 2015 година не поседува безбедносен сертификат за државна тајна, поради што не може и не сме да има пристап до такви информации. Поради тоа, Милошовски нема право ниту да бара таков извештај, а кабинетот на председателот не смел да го даде извештајот на пратеникот кој што нема безбедносен сертификат. Од тие причини, против Милошовски и против тој што ги доставил документите, ќе поднесеме кривична пријава за оддавање државна тајна. Според председателот на Комисијата за надворешни работи Милошовски, јавноста треба да знае како шефот на дипломатијата Димитров често ги менувал ставовите во преговорите за името. Давам налог на службите да го достават материјалот до членовите на Комисијата за надворешна политика. Тоа се два записници, едниот од 27 јануари, а вториот од 19 мај 2018 година. Додека службите го исполнат ова барање за доставање на материјали, кои што ни следуваат како пратеници. Секогаш кога се движите кон компромис, двете страни се движат. Е сега, мене ми е тешко на ова да одговарам, токму затоа се и тие класификувани. Јас сме во еден деликатен процес, се што излегува во нашата јавност,
ќе се пренесе и во грчката јавност. Претениците од власта и од опозицијата меѓусебно се обвинува кој го крши деловникот. Архивскиот број на документите, под кој архивски број се заведени, тие што барате да се дистрибуират, и под кој член од деловникот барате копирање на доверливи материјали. Согласно член 122, кај што работните дела имат право да барат дописи од други органи и органи на управата, вклучувајќи и председателот на државата. Е, сега може би е спорно условно да кажаме што е со строго доверливо. Не е коректно од негова страна да се повикува на членот 122, каде што таму е децидно наведено дека председател на матично работно тело може да побара информација од други органи. Сепак председателот на државата не е друг орган. Комисиската расправа за извештајот за работата на министерот за надворешни работи Димитров ќе продолжи утре. А во овие моменти во собранието треба да почне седницата на која треба да се избере новиот состав на Државната изборна комисија и законите договорени на последната лидерска средба. Предходно во текот на денот и ВМРО ДПМН го достави листингот со предлог членовите за ДИК, а премиерот Заев ја повика ВМРО ДПМН на договор за референдумот, истакнувајќи дека опозицијата се откажала од барањата за директна и индиректна амнестија. Јован Ѓорговски е во законодавниот дом. Јован, дали во меѓувреме почна седницата? Борче, во секој момент треба да започне седницата тука во собранието на која што пратениците треба да го изберат новиот состав на Државната изборна комисија. Ова доаѓа откако по планево комисијата за избори и именувања без расправа и едногласно ги констатираше и имињата на кандидатите за нови членови на Државната изборна комисија. Новиот состав ќе се избира според стариот модел, односно со двотретинско мнозинство од гласовите на пратениците. Се очекува Оливер Дерковски од ВМРО ДПМН да биде председател на комисијата, а за негов подпредседател Дитмире Шеху од редовите на ДУИ. Сепак за тоа кои се останатите имиња на членовите на новите кандидати на Државната изборна комисија и за деталите од сето тоа предлагам да погледнеме од прилогот кој што го подготви колешката Елизабета Галевска. На собраниската седница закажана за 18 часот денеска, претениците се очекува да го изберат новиот состав на Државната изборна комисија, откако ВМРО ДПМН денеска до спикерот Џафери го доставија списокот со нивните предлози, пошто составот на ДИК експресно беше утврден на комисијата за избори и именување. Бидејќи нема никој пријавен за дискусија, предлог одлуката ја ставам на гласање, ве молам кој е за. Дали има против? Воздржани нема, констатирам дека комисијата ја утврди одлуката. Освен изборот на новиот состав на ДИК, на дневен ред се измените на изборниот законник, како и законите за така наречената пржинска влада и финансирање на партиите, предложени од опозицијата, договорени на лидерската средба. ВМРО ДПМН се повлекле од барањето за измени во казнените одредби во делот на финансирање на кампањата, што денеска го потврди и Заев. И апсолутно преговори во овој аспект немаше. Последниот ден на дискусијата на лидерската средба, ВМРО ДПМН ги повлече овие барања. И реално го гледате и чекорот од нас, кој што го направивме. Но вредно е да се договориме за референдумот. Премиерот е убеден дека со ВМРО ДПМН ќе се договорат и околу референдумот, пошто одлуката за него тој ја очекува најдоцна до 30 јули. Јас не сакам да навлегувам во ингеренциите и надлежности на парламентот, но верувам дека се стигнува тоа време. Ако успеат сите процеси да ги предвижат и ако навистина парламентот биде посветен, од проста причина државни интереси, да завршиме порано. Секако, ако нема договор со ВМРО ДПМН, ние ќе тргнеме во организација на референдумот. Јас верувам и пратениците од ВМРО ДПМН соодветно ќе се позиционират по одлуките за распишување на референдумот, но должност е на сите да го обезбедиме процесот на референдумот да биде успешен. Новиот состав на ДИК денеска ќе се избере според стариот модел на изборниот законник со двотретинско мнозинство. Председател на комисијата ќе биде Оливер Дерковски од ВМРО ДПМН, а нивниот член на комисијата е Елизабета Постоловска. Член на ДУИ е Дитмире Шеху, Борис Кон Дарко, Јанакије Витановски и Радица Ристевска се членови од СДСМ, а Сен Версалију ќе биде член на ДИК од БЕСА на Касами.
Инако само да надополнам дека според договореното на лидерската средба која што се одржа во понеделникот тука на седницата која што се уште не е започната во законодавниот дом, пред пратениците ќе се најдат и измените на законот за финансирање на политичките партии, но и на законот за владата. Борче, како што кажав, седницата очекуваме во секој момент да започне, а секако со повеќе информации и со пораките кои што ќе бидат од тука испратени, ќе се вклучиме во следните информативни изданија. Студио. Така, Јован, ти благодарам за овој извештај до сега. Комуниколозите со поддршка на политичарите, како е најдобро да гласи референдумското прашање? Според нив, прашањето треба да е јасно, но и повеќе слојно, бидејќи договорот со Грција ја дава можноста за членство во НАТО и Европската унија. Премиерот Заев денеска рече дека прашањето треба да е јасно и да е одраз на реалност. Политичките лидери се уште не можат да се договорат за тоа како ќе биде референдумското прашање. Диаметрално спротивните политички погледи се гледат и во неможноста да се најде заеднички јазик за релативно едноставна процедура, каква што е формулацијата на самото прашање. Чесно, јасно, образложливо, едноставно и фер према граѓаните и да им се соопшти прашање кое што е основ за постигањето на договорот со Грција и основ за нашите интеграцијски перспективи. Затоа поставивме прашање. Дали се за членство во Европската унија и НАТО преку поддршка на договорот со Грција? Од опозицијата добивме контрапрашање, во кое што вели, дали сте за поддршка на договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција, подпишан од министерот Никола Димитров и министерот Никос Коцијас, во Серадес, во заграда Нивици, кој што целосно го уништува македонскиот јазик, целосно го уништува македонскиот идентитет. Тоа не е точно. Ние не можеме да поставиме такво прашање на граѓаните. Од опозицијската ВМРО-ДПМН уште вчера демантираа дека дали таков предлог за референдумско прашање, но при тоа не кажаа дали воопшто дали некаков предлог. По ова, дали сте за членство во Европската унија и НАТО преку прифаќањето на договорот со Грција, барем засега единствениот јавно познат предлог за прашањето. За дел од стручната јавност тоа е добар, бидејќи реалноста во која што се наоѓа земјава е повеќе слојна и комплексна, а договорот со Грција се прави за конкретна цел членство во Европската унија и НАТО. Секако реалноста може да биде секвенционирана, поделена на повеќе слики. Ама тогаш, бидејќи реалноста секогаш е многу покомплексна од трите слики одделно, и тие се всушност, или четири, и тие се поврзани, кога ќе се фокусирате само на едната слика, вие ја манипулирате реалноста. Според Бабонски, овој едноставно кажан предлог треба да се дополни со уште една теза, за да можат граѓаните да знаат точно за што гласаат, односно да добијат целосна слика за објективната реалност. Не е толку важно дали прашањето има еден ред, два реда, три реда, една реченица, две реченици. Важно е дали го представува контекстот. Ако е ова формулација на прашањето, ја би рекол дека треба да се дополни со она што е клучно, предпоставувам повторно за секој што ќе се јави таму, а тоа е ненарушување или неменување на етничкиот идентитет. Имајќи во предвид дека роковите газат на политичките лидери му остануваат само уште неколку дена да се договорат за референдумското прашање, а стручната јавност апелира тоа да биде јасно и да отсликува целата политичка реалност во која што се наоѓа Македонија. Македонија денеска ги почна пристапните преговори со НАТО, кои според очекувањата на директорот на Евроатланското и глобално партнерство Джеймс Меки, би требало да се финализира во период до 18 месеци. Меки од македонските репрезенти Стево Пендаровски како национален координатор за НАТО и од премиерот Заев слушна дека Македонија е организирана за брз и ефикасен пристапен процес. Господинот Меки ја предводи делегацијата која денеска со релевантни представници на компетентните институции ќе разговара на различни прашања кои се поврзани со пристапниот процес. Се разбира, нема да разговара за политичкото прашање кое е наша домашна задача пред се зборувам за договорот од Пресва, меѓутоа за се друго што е типично за пристапните преговори со било која земја кандидатка до сега, ќе биде на маса денеска, практично ќе почнеме да разговараме на таа тема. Тоа значи од војно-техничките прашања, па се до правните и финансските импликации од нашето идно полноправно членство во Алијансата. Главната политичка задача на нашата влада и на нашата држава, договорот билатерален со Грција, останува да биде нашиот предуслов за полноправно членство,
Меѓутоа она што е предходно, она што предходни, сега имаме покана за пристапни преговори, го почнуваме денеска и очекуваме некаде до нова година максимум да ги да го завршиме. Имавме веќе средби со премиерот, исто така со министрите за одбрана, министерот за надворешни работи, министерот за внатрешни работи, секако со тимовите на министрите, за да разговараме за главните активности кои се поврзани со нешто вашата држава ќе треба да го сработи во следните неколку месеци. Треба да се дефинираат најразлични политички, исто така финансиски аспекти, но исто така и аспекти поврзани со самата безбедност, но и низа на правни одговори кои ќе треба да се потпишат. Кога ќе се исполнат и самите внатрешни процедури за изборуваше господинот Пендаровски и откако одлуката ќе биде одобрена во националните парламенти на 29 земји членки на НАТО, вашата држава ќе може да стане 30-та членка на НАТО. Грција ги број жртвите од катастрофалниот пожар во Атика. Туристи снимале можен подпалувач на пожарот. Вонредни инспекции кај матичните лекари на трите деца со диабетес, кои вчера завршија на Карил, наложи Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Заменик министерот за здравство Асим Муса прстот го впери кон родителите на 14-годишното девојче, дека навреме не го однеле на лекар. Се подобрува здравствената состојба на 14-годишното девојче од Охрид, кое со диабетис во критична состојба со кетоацидоза беше примено на Карил, информираше заменик министерот за здравство Асим Муса, кој рече дека девојчето се разбудило од кома и спонтано дише. Муса посочи дека 14-годишното девојче, како и двете деца од Свети Николе и Гевгелија, на возраст од 3 и 9 години, кои со покачено ниво на шеќер во крвта беа хоспитализирани на клиниката за детски болести, се новооткриени. Заменик министерот истакна дека не станува збор за лекарска грешка во постапувањето со лекувањето, туку дека вината е кај родителите, кој 14-годишното девојче го однеле на лекар дури неколку дена откако се влошила неговата здравствена состојба. За да едно дете дојде во кетоацидозна состојба, значи тоа треба подолг период, а тоа се случува додека детето секојдневно живее, јади и користи храна која е неадекватна за неговата болест. Значи, тој дел не е медицински, него е превентивен дел, едукативен дел. Јас зборувам, реков, за делот од кога се децата примени во здравствени установи. Е постапено по правилата како што треба. Детето спонтано дише, ќе биде во тек на денот екскубирано. Сега инсулинот не се дава више интравенозно, него се дава како што е во акутна состојба на кетоацидоза, него почнува веќе да се дава субкутано, што е добар знак. И јас мислам дека ќе биде добро. Дали децата биле правилно и навремено лекувани, одговор треба да даде Државниот инспекторат за здравство. Оттаму информираа дека ќе се изврши надзор во општите болници каде биле примени децата пред да бидат препратени на клиника, пошто извештајот ќе утврди дали имало пропуст во постапката. Државниот здравствен и санитарен инспекторат спроведува во тек извонредни инспекцијски надзори кај матичните доктори на сите три дечиња, значи во Охрид, Гевгелија и Свети Николе, без разлика на тоа што едното детенце веќе отпуштено е дома. Лекарите предупредуваат да се внимава повеќе кај исхраната на децата со диабетис, зголемено мокрење, пиење повеќе вода и земање храна, а истовремено слабеење се многу важни знаци што треба да ги препознаат родителите, препорачуваат ендокринолозите. Македонските производители на овошје и зеленчук може да здивнат. Состанокот на ЦЕФТА во Белград изнуди став од официјална Приштина во две етапи да ја повлече предходно донесената одлука за покачување на царините за македонското овошје и зеленчук. Косово укина поголем дел од царините. Дел остануваат да важат. На листата на укинати царини не се најдоа македонските домати, пиперки, јаболка, круши, сливи и грозија. Најавите се дека следната недела косовската влада се очекува да ги укини останатите царински стапки. На состанокот на министри од регионот е договорено да се формира оперативно тело во рамки на земите членки на ЦЕФТА, кое бргу ќе работи на отстранување на вакви царински и вонцарински бариери. Министрите едногласно се согласија дека е важно ЦЕФТА договорот да функционира во целост. Земјите од регионот едни на други се најголем трговски партнер. Ние очекуваме веднаш целосно повлекување на оваа одлука,
но паралелно македонската влада ќе ги преземе сите необходни чекори кои што ни стојат на располагање. Ми смо се сложили, се сложивме да се формира оперативно тело кое ќе се занимава со брзо и ефикасно решавање на проблемите врзани за трговските бариери. Тоа не значи дека го анулираме ЦЕФТА договорот или дека правиме паралелни институции, туку до потполна примена на протоколот 7 од ЦЕФТА кој се занимава со решавање на трговските спорови. Министерот за економија Крешник Бектеши најави состанок в петок со неговиот косовски колега Хасани со цел да се најде решениот заемен интерес за олеснување на трговијата на Западен Балкан, информира Бектеши во соопштението. Проблемот со косовското ембарго останува нерешен во целост. На регионалниот состанок во Белград е договорено дека останува правото секоја држава да воведе контрамерки доколку смета дека е потребно. Сепак, очајна е сликата во македонските земјоделски региони и на пазарите. На земјоделците родот им остана на нивите, а пазарджиите мора за 20% да ги спуштат цените на овошјето и зеленчукот. Земјоделците бројат стотици илјади евра загуби од царинските бариери кои ги воведе Косово пред една недела. Сериозен е ударот врз производителите на зеленчук, но проблеми се чувствуваат и кај трпезното грозје. Во Струмичкиот регион, најголем товар од косовското спуштање на царинската рампа падна на производителите на домати кои ги запреле бербите и го оставиле производството да скапува по пластениците, бидејќи нема интерес кај откупувачите за градинарски производи пред се за доматите. Голем удар, меѓутоа не очекуваме ние тоа се случи со Косово, бидејќи Косово многу должи на нас во претходниот, значи временски период, ние многу помагаваме Косово, трговците тук ги помагаваме, соработка имаме добра. Сега тоа што се случи, за нас катастрофално се одрази и мислам дека голема загуба. Но со проблеми се соочуваат и лозарите од тиквешијата, кои сметаат дека сега на почетокот на бербите на трапезното грозје, наместо да има високи цени, тие веднаш стартувале со преполовени цени, пред се поради проблематизирањето со воведените царини од косовска страна. Во е Косово е проблем. За Косово, за Македонија не е проблем. Македонија произведува се квалитетно. А Косово дека нема, не знам што ќе правиме. Така, нема извоз. Сликата по пазарите изминатава недела непроменета. Производство има, но интерес за откуп и извоз на поголеми количини нема. Сето ова се одразува и на пат и на цените по зелените пазарчиња. Само паѓа цената. Овој патлиџан треба да биде 50 денара, не 20 денара. Овој тие треба да биде 30 денара. 50 денара кило е. Со 10-15 денари се посимнати цените. Со повлекувањето на дел од воведените царини и со најавите дека следната недела ќе се повлечат и преостанатите царински бариери кои се значајни за македонскиот извоз, земјоделците се надеваат дека до крајот на сезоната ќе се нормализира откупот, цените и пласманот на зеленчукот. Ги следите централните вести на Канал 5. Премиерот Заев со пофални зборови за сите компании кои добија средства од иновацискиот фонд, но и со порака да се откажат од нив ако истрагата покаже дека доделувањето на грантовите било незаконско. Не мисли да побара оставка од Анѓушев. Нема повеќе тајни во Македонија, се се знае. И кога овде видовме дека по закон тоа е овозможено и дозволено за сите фирми во државата, сите фирми аплицираат. Кога јавноста реагираше будно, етички одел на самите министри и други функционери се разбуди. Тие сами ги повлекува апликациите на фирмите во кои што имат своји удели. Еден дел од нив тргнаа да ги продават своите удели. Јас знам дека нивните компании, каде што се мнозински или малцински партнери, ќе трпат заради тоа. Но ние мора да внимаваме и на етичкиот аспект. Јавното обвинителство за гонење дела од областа на организираниот криминал не сме да фингира истраги да биде главен режисер во фарсата што ја гледа јавноста деновиве. Дали сме сведоци дека деновиве криминалниот картел се обиде да украде цели 45 милиони евра преку Министерството за здравство и Фондот за иновации? Прашуваат од ВМРО ДПМН. Доколку имаат трошка морал, инволвираните во овие скандали мора да си дадат оставки и да остават органите на прогоно да го сработат своето. Сообщенијата од јавното обвинителство дека ќе постапат под опрен глас не смеат да бидат покритие за да се стиши револтот кај јавност од општиот грабеж што се случува во моментов. Доколку нема ефективна истрага и нема одговорност, индиферентноста на органите на прогонот може да се протолкува како нивно соучесништво во истава оваа афера и скандали.
Градоначалникот на Ново село Боро Стојчев заработи казна затвор од 1,5 година додека неговиот син и внук добија затворски казни од по 1 година, пресуди Струмичкиот основен суд. Тројцата беа фатени во обид за шверц на цигари. Градоначалникот на Ново село Боро Стојчев и останатите лица на 10 јули беа фатени на локалитетот Попова Чука како пренесуваат цигари. Како што информира од судот, градоначалникот Стојчев е осуден на казна затвор од година и 6 месеци, додека неговиот син и внук добија казна затвор од 1 година. Заради здравствени причини, сопругата на градоначалникот доби условна казна, а лицето кое требало да го наблюдува теренот од полицијата доби 8-месечна казна затвор. Основното јавно обвинителство пред денешната расправа го измени обвинението и на осумничените не им се судеше за занимавање со криумчарење, туку за кривично дело обид за пренесување непријавена стока. Сите обвинети го признале кривичното дело. Турската компанија Murat Ticaret почна да гради фабрика во Скопската индустријска зона Скопје 2. Производството ќе стартува на почетокот од следната година и се планираат 500 вработувања. Буген сиз деали кондукторимиза. Оваа фабрика за која ќе го поставиме камен темелникот денес за нас ќе представува една многу значајна точка наменета кон европскиот пазар. Планираме од почетокот на 2019 година интензивно да започнеме со производство во нашата нова фабрика и во следниве 5 години да реализираме вработувања од вкупно 500 лица. Но владата не само што поддржува отварање на нови работни места, туку се залага и тие да бидат добро платени, имено државата ќе врати 20% од нето платата за сите нововработени во компанијата, но само под услов тие да земаат плати повисоки од 18.000 денари. Солзи, мирис на изгорено, чат, повици за помош. Грција ги број жртвите чиј број постојано расте, а се мери со десетици изгубени животи. Во меѓувреме пак снимка на турист евидентирала можен подпалувач на огнот. Кон планетарната хуманитарна поддршка за Грција се приклучи и Македонија. Десетици мртви и стотици исчезнати. Грчкиот регион Атика се соочува со катастрофа од невидени размери. Пожарите кои веќе неколку дена беснеат оставија и илјадници луѓе без своите домови и нанесоа огромни материјални штети. Спасувачката акција во Грција е во тек, а властите стравуваат дека бројката на загинати може да достигне и троцифрен број. До сега добивме десетици повици за регистрирање на исчезнати лица, бидејќи е во тек процесот на идентификација на телата на загинатите. Се појаснува дека може би меѓу исчезнатите да се вклучени и овие 79 лица, чии тела се пронајдени, како и лица кои се вратија кај нивните најблиски без да ги информираат надлежните власти. На грчките телевизии се емитува и повик од отчаен татко кој ги бара своите 9-годишни ќерки-близначки. Двете девојчиња исчезнале во хаосот кој настана со спасување на преживеаните. Поместив небо и земја за да ги најдам ќерките. Исчезнаа во пожарот, а потоа ги видов на телевизија во еден од бродовите кои носеше преживеани. Ги пребарав сите болници и мртовечници, но никој не може да ми каже каде ми се ќерките. Барањето по најблиските ја истакнува трагедијата на многу семејства во грчкиот регион Атика. Голем дел од нив сведочат дека имале само моменти за да се спасат од огнените јазици. Имавме само момент да се спасиме. Со моите родители трчавме најбрзо што можевме. Одевме и низ огнот. Многу беше тешко да се диши. Кога дојдовме во пристаништето во Мати, сите вриштеа, имаше многу мртви. Владата на Република Македонија формира координативно тело кое треба да ја следи ситуацијата во Грција. Дополнително на нашиот јужен сосед ќе му биде испратена и финансиска помош од 6 милиони денари. Да формираме координативно тело кое што на дневно ниво ќе ја следи ситуацијата во Грција, односно во районот на главниот град Атина и доколку е потребно ќе интервенираме со дополнителна хуманитарна помош. Обвинителството во Грција започна истрага за причините за пожарите. Портпаролот на грчката влада Димитрис Цанакопулос изјави дека во регионот Атика истовремено се разгореле 15 пожари на неколку различни локации. На социјалните мрежи пак се споделуваат видеа од лица кои подметнуваат пожари, но нема начин како да се утврди нивната веродостојност.
Основното јавно обвинителство Скопје по допрен глас оформи предмет во врска со определени написи и коментари по социјалните мрежи, а со кои преку компјутерски систем во јавноста се шират расистички и ксенофобични материјали поврзани со пожарите во Грција. Како што соопшти јавното обвинителство, објавените текстови на социјалните мрежи се насочени кон пожарот во близина на Атина, Република Грција, во кој има и човечки жртви. Јавното обвинителство ги испитува дали преку пишувањето на коментарите и написите на социјалните мрежи е извршено кривично дело за кое се гони по службена должност. 14 члена, односно 4 члена македонска планинарска експедиција успешно го искачи врвот Дамавант, кој со 5671 метар надморска височина е највисокиот врв на Иран и највисок вулкански врв на евроазискиот континент. Успешното искачување македонската експедиција составена од планинарите Иван Трпков, Александар Ивановски, Пеце Караболов и Боби Цветков го направиле во текот на вчерашниот ден. Четворицата планинари се членови на планинарскиот спортски клуб Димитар Илиевски Мурато од Битоа. Почина академик Милан Ѓурчинов. Во 90-та година од животот, академик Ѓурчинов беше професор на Филолошкиот факултет на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, шеф на катедрата за славистика, а во 1980-та година ја основаше и катедрата за обшта и компаративна книжевност. Активно учествувал на меѓународни и на домашни конгреси, симпозиуми и други собири, како и на семинарите за македонски јазик, литература и култура во Охрид. Тој спаѓа во репрезентативната група македонски интелектуалци, значени за културната афирмација на Македонија. Академик Ѓурчинов е критичар, антологичар, теоретичар на литературата и славист и како таков бил член на повеќе меѓународни тела и асоциации. Погребот на академик Ѓурчинов ќе се одржи утре на градските гробишта Бутел во 11 часот и 30 минути. Во петок пак во Ману ќе се одржи комеморативна седница. Во продолжение, почитувани гледачи, уште еднаш се вклучуваме во собранието на Република Македонија, каде што во живо известува Јован Ѓорговски и според последните информации веќе почна седницата на која што треба да се избере Државната изборна комисија. Јован? Токму така, Борче, седницата почна, но кратко траеше. Сега во моментов пратениците се на пауза, односно измените на законите поминаа едногласно и без расправа. Тука во законодавниот дом беше избран и новиот состав на Државната изборна комисија. За председател назначен е Оливер Дерковски. Паузата, како што кажав, е до 19 часот, кога се очекува да поминат измените на законите во матичните комисии и потоа повторно да продолжи со работа законодавниот дом. Инаку сите точки беа изгласани без расправа, како што кажав, и едногласно немаше пријавени за збор ниту од предлагачите на измените на законите. Тоа би било се за сега, како што кажав, избране новиот состав на Државната изборна комисија. Борче? Јован, ти благодарам за информациите. Тука, почитувани гледачи, завршуваме со централното издание на вестите. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер.